Океј, привршува денешниот, најверојатно привршува, има еден мој колега се јавува да види дали ќе имаме уште еден соговорник денеска, но како и да е, ова би сакал да биде дел од она што речиси секој работен ден го ставаме во рубриката во живо, цивил во живо. Во таа смисла јас би сакал уште еднаш да потенцирам дека денеска почнуваме со отворање на апликација за изборни наблюдувачи на цивил, на локалните избори. Се надевам дека ќе има и како и порано предходните години исто толку голем интерес за позицијата изборен наблюдувач на цивил. Се разбира дека ќе има повеќе детали во текот на попладнево, вечерва и од утре веќе ќе можете да се пријавувате за наблюдувачи на цивил. Секој полнолетен граѓанин или граѓанка на нашата земја може да аплицира за изборен наблюдувач. Се разбира, ќе бидат потребни неколку податоци, не е тоа многу тешко да се споделат со организацијата и во најскоро време ќе заврши тој процес. Би сакале доста однапред да го имаме тој процес завршено. Понатаму би сакал да се пофалам со тоа, ако не сте го виделе до сега, ако некој од нашите активистки и активисти него споделил ова со вас, ова е брошурка на 12 страници која се вика Европски перспективи, следно ниво. Тоа е брошура во која ќе откриете повеќе детали како да се вклучите во нашата работа, како да соработуваме заедно. Се разбира и со објаснување за тоа што е проектот, каде се е инволвиран проектот, во кои области, кои се активностите и се разбира комуникацијата и соработката е објаснета. На крајот имате и тоа кои сме ние, како да не знаете. Нашиот продукт или брошура е објавена во печатена форма на три јазици: Европски перспективи на македонски јазик, Перспективат европјане на албански јазик и Европакере перспективе на ромски јазик. Се разбира, кога би имале можност, би оделе и на повеќе други јазици, односно на сите јазици кои се говорат во нашата земја. На крајот би сакал само да споделам посебно задоволство заради вчерашниот настан кој се однесуваше на хибридните закани. Цивил, на вистина, со полна брзина возеше по автопатот со факти, со одговорност и решителност наспроти безпаќето на опасните дезинформации и на хибридните закани. На панелот во цивил имавме представници од владата, од одбраната, од академијата и се разбира од медиумите и од граѓанското општество. На некој начин мислам дека се воспоставија одредени правци, нови правци, ќе биде поставен нов тренд во борбата против хибридните закани во иднина, во предстојниот период. Можеме да очекуваме многу повеќе содржини, многу повеќе јавен дискурс кој е за, отколку да гледаме цело време постојана, континуирана битка против. Зошто да не биде за и зошто да не биде светло наспроти мракот кој го носат подрумите, под земјето, кои произведуваат лажни вести, говор на омраза, митови, заговори и други облици на црна пропаганда и хибридни закани против демократијата. Толку во овој прилог Цивил во живо. Останете со содржините на Цивил и на медиумската платформа на македонски, албански и англиски јазик.